Модрите сливи се достапни во текот на целата година, но имаат најдобар квалитет во периодот помеѓу мај и септември. Затоа не се двумете и веднаш купете се од градскиот пазар. Сливите се лично наше производство, радовишки сливи. Таа е чачанска рана. Мислам една од најдобрите сливи сорти. И здрава еколошки, здрава слива, а има повеќе што ги прскат некој, ама јас знам оди моите деца јадат од нив и затоа ги сакам и другите да не бидат оштетени. Покрај свежи, тие можат да се конзумираат и на друг начин. Може мермелад, компот, сок, се што сакаш, може да направиш. Чи сладко да си правам, може и компот да си правам, се. За сливата се вели дека е природен мултивитамин. Од витамините во најголем процент содржи витамин А, B6, витамин С и витамин Е. Од минералите изобилуваат со калциум, калиум, магнезиум, фосфор, натриум и бакар. Со конзумирањето модри сливи давате придонес за ваше подобро здравје. Сливите представуваат природен антиоксидант, го штитат организмот од воспаленија. Она што е важно дека треба да ги конзумираат луѓето кои имаат проблеми со бубрезите, а исто така штитат од рак на грлото и рак на белите дробови. Постојат над 2000 сорти на сливи, а се одгледуваат на многу места во Европа, САД, Кина и Јапонија. Во Македонија нив најмногу ги има во Малешевијата.